Nic mi robi на Бугарите, Пиринска Македония е поробена 12-та година и од тогаш до сега ние немаме свобода. Се работи за пропаганда која што годишно троши милиони евра, значи во своите цели да ги постигне за асимилација на македонците во Албанија, значи го користи членството Бугарија како во Европска унија за притиск врз Албанија да ги постигне своите цели за асимилација на македонците во Албанија,